Дали сакаш да се преселиш од Македонски Брод? Брат. Тешко прашање, искрено. И здраво бистови, како сте? Добро дојдовте во моето ново Q&A видео. Денеска имаме тука 14 прашања за одговарање. Ставив стори на Инстаграм пред неколку дена, можда и 5-6 дена беа. И малку закаснив со видеово. Не знам, не стигнав да ги одговарам, ама еве сега најдо време и ги одговарам овие 14 прашања. Не се многу, мислам нема потребно многу долго видеово. И можеме да почнеме, ама пред да почнеме, што треба да направите? Лайк и subscribe, така? Ајде. Како што реков и во претходното видео со 2 евра кои што преживуваме цела ден, тука реков дека на 1000 сабскрајбери правиме мал giveaway. Така на секој 1000 сабскрајбери мал giveaway. Така да ставете subscribe и се спремаме за мал giveaway на 1000 сабскрајбери. А на 10.000 одиме со еден поголем giveaway. Така да ставете subscribe и одиме. Лекнете го видео и почнуваме со првото прашање, кое гласи: што те инспирира да почнеш да снимаш за YouTube и TikTok? Па за YouTube сум кажувал као GP ме инспирираше најмногу тоа. Како мал го гледав како снимаше видео и ми беше интересен и си реков, сакам и ја да бидам као него, сакам да снимам, ама малку потешко као него, али се трудам и ќе се работам, така да тоа ме инспирираше као за YouTube, а за TikTok па не знам, едноставно онака се сетив. Почнав да објавам некои смешни видеа на Instagram, па си реков зошто да не и на TikTok. И така почнав и ќе продолжам и на TikTok, можда не е лошо. Мислам да сега доста добро одите. Одиме на следно прашање, како си? Добар сум, брат, ти како си? Следно прашање. Кога ќе правиш try not to lunch challenge? Дали добро го прочитав? Не знам, пошто не знам англиски, ама односно во превод, пробај да не се насмееш, предизвик. Пробај да не се насмееш. Па брат, ако сакате такви видеа, зошто да не? Може да направиме. Пишете во коментари дали да направиме пробај да не се насмееш челендж. Мислам не е нешто толку интересно, тоа порано беше као поинтересни такви видеа се прави, ама сега мислам дека ги има малку поретко тие видеа и мислам дека такво не планирам да правам, освен ако вие не сакате во поголем дел. Ако пишете во коментари, мислам ако имат коментари или па да ставам некој гласање, па ќе видиме дали сакате такво видео. Али за сега не планирам тоа да го правам. Дали сакаш да се преселиш од Македонски Брод? Брат. Тешко прашање, искрено. Не знам, можда би сакал, али ипак па тука сум уште од кога се родив, уште од раѓање, мислам тука живеам и не знам, некако тешко ќе ми биде да се преселам од тука, али па не знам, нешто ме тера да се преселам некогаш, ама не за брзо. Не за брзо, можда за некои 5-6 години, да, ама не мислам дека ќе се преселам од тука. Иако мал град, некој ќе речете као не е нешто баш добро, али само не подобро е помал град. Али тоа можда и би сакал да се преселам, ама има доста работи што ме врзуваат тука за Македонски Брод. Имам многу спомени као дете и така. Така да не мислам дека за брзо ќе се преселам од тука. Али иако би се преселил, пак доста често би се враќал тука назад во Брод. Така да тоа е тоа околу преселбата од Македонски Брод. Одиме на следно прашање. Која е најслаба оценка што си ја добил во училиште? Добро, кец. Ама на тест, добро, тоа на тест, али која оценка во дневник, најслаба што ми била е двојка. Подолу двојка немам слазено. Дали сега сите ќе ми се смеете долу во коментари, али тоа е најслаба оценка е двојка на во дневник. На тест најслаба оценка е единица. Тоа на тест по математика, нормално. Сигурно знаете. Така да, брате, тоа ми е најслабата оценка. Мислам двојка во дневник, единица на тест. Одиме на следно. Дали ќе снимаш 24 сати во една боја? Тоа е доста интересно и планирам за нешто такво. Али имам да исполнам уште 2 предизвици кои ги ветив, као например на она луди рецепти со готвач видео што излезе последно. Ветив ако 25 лајка соберат видеото, снимаме 24 сата као вегетаријанци, така да видеото собра 35 лајка
и мораме да го снимаме и тоа. И реков на видеово другово цел ден со 2 евра кои што преживуваме. Ако достигне 50 лајка, снимаме 24 сати со 1 евро. Така да тие два предиците ги снимаме, па после можда да го снимаме и ова 24 сата во една боја, зошто да не? Интересно ќе биде. Што мислите, пишете долу во коментари. Па јас ова пишете во коментари. Или пишете си вие пак. Колку години имаш? Брат, ако не знаете, ако не сум кажал, имам 17 години, ама сега на 15 февруари, односно полнам 18, конечно, сум полнолетен. Искрено малку и не сакам да станам полнолетен, али имам... Не, ќе видиме. Тоа е животот, мислам така, си врви времето, си растиме и стануваме полнолетни, имаме своји одговорности, така да. Имам 17 години, на 15 февруар полнам 18. Така да, одиме на следно прашање ова кој одговоривме. Дали повеќе сакаш мотори или коли? Па брат, искрено коли. Не ги сакам многу моторите. Скоро и чали, не знам. Колите некако повеќе си ги сакам, али не сум да толку голем фан, да речеме, ни на коли, ни на мотори. Не сум да толку заинтересиран за тоа, за тие две работи, али искрено ако морам да изберам од овие две, коли, тоа е. Следно прашање. Која ти е dream car и кога би ја купил? Брат, не се разбирам толку во коли као моделите или слично, али ајде да речеме BMW или Audi, една од тие две некоја. Ама само името кажав, не знам модел. Ама битно е да може да ме префрлите од едно на друго место и тоа е доволно, мислам. Али ако гледаме на некои подобри, поскапи коли, за тоа има време. Уште многу работа требат до тоа. Одиме на следно прашање. Пензија од YouTube прашуваат некој. Пензија од YouTube? Никогаш? Мислам дека никогаш не би се откажал од YouTube. Леле се заплетка. Никогаш не би се откажал од YouTube, дури имам поддршка, нормално од вас, ако сакате вие да завршам некојаш, ако не ме поддржувате више, тоа е ваш избор, така да и ја ќе морам да се откажам. Али за сега имаме доста голема поддршка, као за нов канал сега што сум почнал, мислам дека 650 скоро сабскрайбери се доста добра поддршка, така да сега одиме на 1000 па да видиме. Ама пензија од YouTube ми е во многу далечна и не планирам за тоа за скоро не планирам на тоа. Следно прашање, викат кога Блади Мери. Со Блади Мери изгледа направив голема грешка што го почнав уопшто тој филм. Испадна некако доста глупо и некако кој ќе ги гледам се епизоди, мислам 3 излега, некако кринч ми е тоа, бре. Не знам, глупо изгледа, као со толку... Само све работам на телефон, и снимање, едитирање и све тоа е на телефон, и доста глупи ефекти, као... Не знам, едноставни работи имат во филмот и не е толку интересно, као некоја детска глума. И пак, не знам, ако сакате може да го продолжам, ама не мислам дека е интересно и... Не знам како би одело тоа, можда некогаш понатака да го продолжиме со нешто поквалитетни видеа, ако имам поквалитетна камера или компјутер или за едитирање. Што и да треба тоа, ама не мислам дека за брзо ќе снимам пак Блади Мери или пак воопшто да не снимам Блади Мери. Можда некогаш понатака со нов филм, ама кога ќе имам подобра организација, сега глупо, зезнав со ова. Одиме на следно прашање. Кога фудбалско видео? Не знам што би можел да снимам како фудбалско видео, имам снимано еднаш пеналти челендж. Можда пак некој ако сакат пеналти челендж да се снимат, али можда некојаш некоја фудбалска утакмица и тоа не е лошо. Можда и тоа да го снимаме. Али за сега не планирам некој фудбалско видео, можда понатака. Следно прашање. Омилено јадење и омилен пијалок. Омилено јадење имам кажано во неколку видеа дека ми се сарми. А за пијалок, не знам, неки сок од портокал или сок од јаболко или нешто така. Тоа ми е меѓу омилените пијалци, тие соки, а можда и некој газиран сок, као Кока-кола или Пепси, не знам, тие се омилени пијалци, али... Повеќе сум повија сок од портокал, сок од јаболко, такво нешто. Следно прашање. Колку мислиш дека ќе достигнеш... Колку мислиш дека ќе достигнеш некогаш макс... Суб, добро. Леле, не знам да читам луѓе. Го промашив ова суб. Колку суб мислиш дека ќе достигнеш некогаш макс?
Го измешав овој прескокнав. Добро, остави тоа сега. Макс, не знам. Преку 10.000 не ми се верува дека ќе ги достигнем, али ипак целта ми е, сите знаете дека 100.000 нормално, како и на секој јутубер. Целта е 100.000 сабскрајбери да го добијам тој плей батен. Ама, мислам дека нема да ги достигнам ни 10.000. Ипак со вакви видеа нешто, ипак требат повеќе вложување во видеа, повеќе труд, а ја немам толку, како да речеме, ресурси за видеа, да правам толку добри, толку квалитетни, и затоа не мислам дека ќе достигнам толку многу сабскрајбери, али се надевам на 100.000. Ако ме подржите, ја ќе си продолжам да снимам вие, ако ме подржувате, одиме на 100.000. Али мислам дека нема да достигнеме толку. Ете така, тоа беше и последното прашање. Дечки, фала ви многу што го гледавте и ова видео. Ако ви се допадна, немојте да заборавите да ставите еден лайк. Ако не ви се допадна, ставете дислайк. Тоа е тоа. Ставете subscribe, одиме на 1000 сабскрајбери и спремаме мал giveaway. На секој 1000 сабскрајбери одиме така, на 1000, на 2000, на 3000. На 10.000 голем giveaway. Фала ви што го гледавте видео. Поздрав се на љубаво, се гледаме во наредно видео.